Почитувани гости, дами и господа, драги охриѓани, добровечер. Задоволство ми е да ве поздравам вечерва на овој убав настан, како дел од концертната турнеја на нашите гости од Австралија, Македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански од Мелбурн, Австралија. На своето гостување низ Македонија, нашите гости од Австралија посетија повеќе градови. Беа во Прилеп, Вевчани, Демирхисан, Ресен, Берово, Скопје, вечерва се во Охрид, а утре својата турнеја ја завршуваат со гостувањето во Битола, каде што ќе земат учество на манифестацијата и Илинденски денови. И секако покрај тоа што тие се гости на македонската публика низ градовите каде што се представуваат, пред се тие се гости на реномираниот ансамбл за народни песни и игри Гоце Делчев од Скопје, па така и целата програма во рамките на овој концерт ќе биде пратена, проследена со изведбата на Народниот оркестар при ансамблот Гоце Делчев од Скопје. Еден аплауз за оркестарот. И секако покрај фолклорните изведби, вечерва ќе имате можност да се дружите и со афирмирани, докажани имиња на македонската народна музика и сите заедно да уживаме и во македонската народна песна. И она што е многу важно да се напомене дека целиот концерт ќе биде изведен во живо, заедно со Народниот оркестар, кореографиите на нашите гости од Австралија и секако музичките гости. И како што е ред, концертот ќе го отвориме со настап под на гостите од Австралија и нивната изведба на кореографијата Повардарие. Да ги поздравиме! Thank you.
Навистина се прекрасни. Тоа го потврди вашиот аплауз вечерва на самиот почеток, а тие ќе ни се представат со уште две своји кореографии. И верувајте дека тие со големо задоволство го негуваат и го афирмираат во Австралија македонскиот фолклор, но уште поголемо име задоволството и одговорноста кога се представуваат токму овде во Македонија пред македонската публика. И во оваа прилика би сакала да изразам една голема благодарност до Центарот за култура Григор Прличев од Охрид за гостопримството и можноста нашите гости од Австралија, македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански од Мелбурн да се представи и пред граѓаните во Охрид. Сега следува блок македонски песни и изведбата на нашите музички гости. Во првиот блок ќе ги слушнеме Петар Нечовски, Дарко Билбиловски и Виданка Георгиевска. Уживајте. Добро вечер, ајде на аплауз посилен да чуеме. Ајде Охрид! Ова за прв пат е во живо вака со оркестарот. Малце може да ви звучи како шо вели ме ние, ама живо е живо, лайф, шо викаат аустралјанциве. Така? Одиме со две убави наши песнички. Почнуваме Кога падна на пирина, ранет Јане Сандански. Ова песна му е поклонувам на културно-уметничкото друштво Јане Сандански од Мелбурн. Поспешал! Здрави живи и една убава весела песма Твоите лено очи се какви черешови воденски. Ајде да чуеме. Мајсторе. Твоите очи воденски черешни се, дај ми ги на мене, сакам да ги изедам.
ги на мене, мерак да ми помине. Твојто усте лено мори, леринско кутиче. Дај ми го на мене, јас када го бакнувам. Дај ми го на мене, мерак да ми помине. Da snaga leno moli, da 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 to polaje. Daj mi ja na mene, jas kada ja milovam. Merak leno moli, merak da mi pomine. Sevda moja, sevda da mi izlezi. Bravo Hrid, ušte jedan posljedan aplauz. Da ste zdravi živi, toliko od mene za večerva. Dobro večer, Hrid. Orkestar. Odime, Jankele, Janke Ubava. Ajde se opet. Ne li sme pusto rodnini,
ko dva brata, mama i strina ja prvi, tate i čičo dva brata, mama i strina ja prvi. Kamene broj nema, sitno kamene broj nema, ubava jana brod nema. Odi me nešto teško, ubavo i interesno, se vika Filizoj mome. Ajde da vidim video.
помине. Благодарам от все сърце. Благодарам още еднаш. Еден аплодис и за оркестърът. Не молам. Благодарам. Ne najdu,
ljubavo momče od okritanice. Nema, nema nigde pomirena od naša mila Makedonija. Kaj odem, kaj šetak ne najdu, ljubavo momče od Makedonice. Kolkava je naša Makedonija, od Okritiri Solona, Serez, Drama i Kavala. Od Okritiri Solona, Serez, Drama i Kavala. Nema, nema nigde poličena od naša mila Makedonija. Kaj odem, kaj šetak ne najdu, ljubavo momče od Makedonice. Nema, nema nigde pomirena od naša mila Makedonija. Kaj odem, kaj šetak ne najdu, ljubavo momče od Makedonice. Прекрасна публика сте, да знаете. Не го велам тоа јас, го велат гостите од Австралија. А да, секако аплаузот, секогаш е добре дојден. Македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански од Мелбурн е формирано далечната 1982 година. И годинава тие го слават 30 годишниот јубилеј од своето постоење. И токму убава можност својот јубилеј да го прослават со концертната турнеја во Македонија. Уште еднаш аплауз и честитки за 30 години успешно постоење.
Ова културно-уметничко друштво е едно од најактивните друштва во диаспората и тие досега имаат организирано околу 1000 концерти и навистина успешни концерти преку кои што го представуваат македонскиот фолклор и македонската традиција во Австралија. Во својот репертуар негуваат песни и игри од сите краеви на републикава, а организираат и голем број на културно-уметнички манифестации, кои што се по повод чествувањето на голем број на црковно-верски празници и секако одбележување на значајни настани и личности од македонската историја. И сето тоа благодарејќи на ентузијазмот, желбата и големата љубов кон фолклорот на многу луѓе кои што директно се инволвирани во успешното функционирање на ова културно-уметничко друштво, но јас би сакала вечерва посебно да го поздравиме господинот Здравко Талевски, кој што е координатор и раководител на ова културно-уметничко друштво. Аплоз за господинот Здравко Талевски! Играорците и играорките се насмеани, подготвени и повторно ќе ни заиграат. Овој пат ќе ни се представат со кореографијата Преспански игри. Thank you.
Ако Охрите градот вулка на културата, град кој дише во духот на минатите времиња, тогаш задоволство ни е што вечерва со овој концерт сите заедно се навраќаме кон историјата и преку фолклорот и преку убавата македонска песна. Следува уште еден блок убави песни, а овој пат ќе ги слушнеме Маријан Коцев и Спасе Матријовски. Крај Вардарот се виш мори, бело платно велиш, бело платно велиш, душо, срце моје Јовано. Крај Вардарот се виш мори, бело платно велиш, бело платно велиш, душо, се на горе гледа. Може и подласно малку. Твојата хај мене да дојдеш, душо, срце моје Јовано. Благодариме. Хајде уште една песна. Хајде Охрид. Oh, yeah.
našeg jedena i kaleša neverna. Bravo, bravo za orkestarot na Kulturno-umetničko društvo Jane Sandalski. Bravo, majstori! Hajde, gospodine Najdovski! Večer, Ohrid. Ajde, majstore. Kaži, kaži, oblače lepelo, otka ide što si neveselo, da go vide moj to rodno selo, i ja slušna majka mi što spori. Da go vide moj to rodno selo, i ja slušna majka mi što spori. Jaz go vidov tvoj to rodno selo, i ja slušnav majka ti što zbori. Tugina je moj to čedo milo, so tuginci tugi lep delilo. Avstralija je moj to čedo milo, so tuginci tudi lep delilo. Kaži, oblače lebelo, živ i zdrav ti da si me videlo.
vreme ide doma da se vrnam, da se vrnam majka da pregrnam. Vreme ide doma da se vrnam, da se vrnam libe da pregrnam. Hvala vi mnogo. Ajde, odi me, ušte jedna pesna. Jepa! Ha! Kade i da odiš, kade i da šetaš, ne se srami, ne se plaši, Makedonec da si. Kade i da odiš, kade i da šetaš, ne se srami, ne se plaši, Makedonec da si. Ena misla ima me, ede život žive me, Makedonija cela daje, sve koje daja znaje. Ena misla ima me, ede život žive me, Makedonija cela daje, sve koje daja znaje. Ako neko je reče, Makedonija je mala, ima ušte dva, tri dela, za da bide cela. Ako neko je reče, Makedonija je mala, ima ušte dva, tri dela, za da bide cela. Ena misla ima me, eden život žive me, Makedonija cela daje, sve koje daja znaje. Ena misla ima me, eden život žive me, Makedonija cela daje, sve koje daja znaje. Hajde majstre, opa! Aleksandar, gordost makedonska. Nije ne sme Grci, Bugari ni Srbi. Če da sme na Aleksandar, gordost makedonska. Ena misla ima me, eden život žive me, Makedonija cela daje, sve koje daja znaje. Ena misla ima me, eden život žive me, Makedonija cela daje, sve koje daja znaje. Makedonija
to je da ja znajem. Hvala vi mnogo. Hvala. Вечерва сме овде собрани на овој концерт благодарение и во чест на нашите гости од Австралија, Македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански од Мелбурн. За тоа колку успешно тие го афирмираат македонскиот фолклор на секаде и овде во Македонија говори вашиот аплауз, но и во Австралија говорат бројните награди со кои тие се закитуваат секаде каде што настапуваат. Задоволство е да се настапува на било која сцена, но верувајте, најголемо задоволство, чест и голема одговорност име кога настапуваат токму пред македонската публика. Посебно кога имаме ваква прекрасна публика, како што сте вие вечерва. И велат, секаде грее исто сонце, по една земја газиме, но никаде не е исто како во земјата каде сме ги направиле првите чекори, во земјата каде не огреало првото утринско сонце, каде сме се оросиле од првите утрински капки и сме се опиле од мирисот на вечната убавина Македонија. Овие млади момчиња и девојки, најголем дел од нив, бидејќи се од помладата генерација, се родени во Австралија. Но нивните родители знаеле како да им ја пренесат љубовта кон Македонија и кон македонската традиција. Затоа вечерва ќе ги погледнеме со уште една нивна кореографија, песни и игри од Источна Македонија. Уживајте! Thank you.
Аплаузот на публиката доволно кажува, ова беше на вистина прекрасна вечер, одличен концерт. Би сакале сите уште да трае, но мораме да ги оставиме игрорците да се подготват за утрешниот последен концерт кој што ќе го имаат во Битола во рамките на Илинденски денови. Овде ќе се заблагодариме на домот, односно Центарот за култура Григор Прличев од Охрид за можноста да се представиме пред охридската публика, пред се да се представат нашите гости од Австралија, културно-уметничкото друштво Јане Сандански од Мелбурн. Благодарност е како и до пеачите, кои што не почестија со своите убави песни. За самиот крај ќе им посакаме на овие млади момчиња и девојки среќен пат за Австралија и секако да ги пренесат нашите поздрави овде од Македонија. И на самиот крај ви благодарам вам затоа што бевте на вистина прекрасна публика. Како завршница за вечерашниот концерт, ве поканувам сите заедно да заиграме и да направиме едно големо македонско оро. А ќе ни запее Виданка Ѓоргиевска. Пријатна вечер! Македонско девојче, китка шарена, по градина набрана, кара подарена. Дали има на овој бели свет, убаво девојче од Македонче? Нема, нема, неке се роди, убаво девојче од Македонче.